Dami i gospodo, dobrodojdavte na međunarodnata izložba manifestacija na rasni kućinja Cacip Kanis 2003. godina na stadionot na RMVO gradskiot park Skoplje. Cacip Skoplje Kanis 2003. Gospodine Kostovski, vi je kako mlad odgledovač i sudija, relativno mislim spored godinite. Inako долги години сте во областта на кинологијата. Што би можеле да кажете за ловната кинологија и воопшто почнувајќи од оваа изложба на која што се среќаваме? Па ви благодарам прво за комплиментите млад, нели? За како судија можам да кажам млад бидејќи со веќе 2 години судија. Така. Додека како гледувач сум од 91 година, FCA призната гледувачница до 92 година. Многу ми е жал што мора да кажам дека ловната кинологија кај нас во Македонија веќе подолго време стагнира, така да може само да жалиме за оние изложби кои што порано се одржува, нели, во спортско рекреативниот центар Кале, кога навистина имаше безброј ловни кучиња, како гоничи така и птичари. За жал последниве години гледаме, сите сме сведоци дека се помалку и помалку се застапени ловните кучиња. Всушност, шестата ФЦА група е најмалку застапена, може да се каже, на изложбите, нели нормално поред четвртата ФЦА група. Меѓутоа се трудиме, еве неколку ентузијасти, да почнеме да развиваме таа ловна кинологија. Сепак би морале ловечките друштва, како матични општински, што се вели, центри, да влијат и да ги да одгледуваат кучиња и од нив се почнува од ловечките, од индивидуата во ловечкото друштво. Нормално, токму и затоа велам ловните друштва, зошто? Ние како кинолошки сојуз или како кинолошки друштва не можеме да знаеме колку ловечки кучиња поседуваат ловжиите, доколку не се јават кај нас. Така да, еве, еден апел до сите ловечки друштва, како матични организации, да се потрудат да ги убедат едноставно своите членови. Да ги членови, евидентираат. И да ги евидентираат, меѓутоа, и да ги убедат дека вистинскиот лов е со полнокрвните гоничи. Да, според законот за лов и токму така исто е пропишено. А истото, споменав пред малку, пропишано е со законот за лов, но за жал мислам дека не само ловните друштва, туку ловочуварите кои се на терен. Многу слабо, слабо се спроведува. Има обиди да се спроведува сето тоа, но не, нема резултат. Јас се надевам дека еве ова наша мала иницијатива со помош на емисијата Ловечко око, нели, и вас ќе придонесе да и во Македонија почне се развива ловната кинологија и да го достигнеме барем она десетина од ловната кинологија во соседна Југославија, каде што кажеме на изложби има отприлика од 30 кучиња па до 60 кучиња, значи од ловната кинологија, додека на специализирани изложби за ловна кинологија, односно за ловечки кучиња, имаме и по 300 до 400 кучиња. Да се надеваме дека некоја од таа бројка ќе достигнеме, бидејќи сепак сме многу петпати помала држава од бивша Југославија или сега поново Србија и Црнагора, но што и вие посочивте,
и со вас, Ловечко око, со работувајки, ќе се обидеме да дадеме придонес за развој на ловната кинологија. Благодарам на разговорот и довидување до наредна прилика. Се надевам дека овие ваши зборови ќе бидат дела, односно ќе успееме барем малку да ја подобриме ловната кинологија и ви благодарам и на вас. Благодарам уште еднаш и да потенцираме дека овие изложби всушност потекнуваат од првите ловечки изложби. Токму така. Довидување. Пријатно. Тихо глад. Арон. Да. Okay. Thank you very much. На крај што би можеле да заклучиме? Можеме да заклучиме дека за да се подем и поново направе масовност на ловната кинологија, основни клетки што стопанисуваат со ловиштата се ловните друштва. Ловните друштва потребно е да настојуваат да организираат смотри, изложби, и потребно е да се искористи така наречениот условни родовник, затоа што се уште имаме во одредени региони красни примерци на посавци, на тробојци, на планински или алпски гонич, на српски или балкански гонич. Сите тие треба со условен родовник суксесивно, кој ќе се врши контролирана парење, да се тоа пријавува, да се оверува легла перманентно, да од условен родовник си добиват младите кучинца редовен родовник. Значи да се почне буквално од основните клетки, од друштвата ловни, па се до кинолошкиот сојуз. Се до кинолошкиот сојуз, и кинолошкиот сојуз, на жалост во кинолошкиот сојуз има комисија за ловна кинологија, која комисија за ловна кинологија, можам да кажам отворено дека повеќе постои формално. Таа комисија за ловна кинологија праве напори да биде активна. Вие се сеќавате дека ние имавме утакмици. Да, надпревар, работа надпревар со застрел на дивеч. И со застрел на дивеч, и за вродени особини. У своје време имавме надпревар и во Скопско, во организација на Ловечкото друштво Фазан. Сега само активно е Свети-Николското друштво. Свети-Николското друштво, кое што има извонредни терени, нарочно за надпревар на тичари во сите свестрани по правилникот за стручна работа и по правилникот на FCI за одржување на утакмици. Затоа што има прекрасни терени, меѓутоа на жалост не се само таквија терени во Свети Николе. Пелагонија е измислена за утакмици. Битола, Прилепско друштво. Меѓутоа тамо се уште немаме утакмици. А најбитно е за секој еден ловец да ловечкото куче ги покажува работните особини, да тоа на терен биде активно, да биде помагач на ловецот, што значи да апортира, да маркира, со други зборови, да биде тој што ќе подпомага во ловиштето да не изумира и да не пропаднува во големи мајки 30% од дивечот.
науката докажала дека 30% од дивечот ранетиот останува и тоа шири не болести и не се искористува, а затоа кучето е помагач на ловецот и за прав ловец битни са работните особини. Добро, и на крај да ви кажам нешто. Во Русија има уште дилеми меѓу ловците, односно меѓу сојузот, затоа што има една теорија вика. Има една теорија вика. Подобро е вика ловецот да оде со куче во лов, отколку само со пушка. На крај може значи да заклучиме дека и преку ловечко око ќе се обидеме да и дадеме еден потик на ловната кинологија во Македонија и ќе направиме обид заедно со вас и со вашите соработници да ги представуваме сите ловни кучиња онаму каде што тие екзистираат во самите друштва, односно преку представување на и на ловни раси кучиња во нивните легла, матични легла или кај нивните собственици. Да се надеваме дека со заедничка работа ќе придонесеме, како што велите вие, во основините клетки кај ловецот првин, па потоа во ловното друштво да се активира развојот на и на крај во кинолошкиот сојуз и сето тоа да се надеваме дека ќе профункционира. Да се вратат старите добри времиња на ловната кинологија. Така. Имаме и потенцијали, имаме и доста ентузијасти, имаме и доста ловци, имаме и ловишта, имаме терени за това и мора да се настојува само преку основната клетка како што се членови, како што се држатели на кучиња, само мора тука да се направат. Тука треба да се бие битката, за да се тоа. Освен ентузијазам и индивидуализам, да имаме и масовност. Благодарам на разговорот. Молим. Thank you.